Благодарам, претседателе. Почитуван заменик министер, одлучивме овој видоизменет амандман да го прифатиме како предлагачи во насока на подигнување на безбедноста на локалното население и општо населението кој што поминува по тој пат, по магистралниот пат кој што е поврзан со локалните патишта кај Мислешевски пат. Се работи за место каде што во минатото одзело многу човечки животи, имало многу сообраќајки и повредени лица и навистина можеби 5 милиони денари не се решението кое што го сакавме ние за овој амандман за да се реконструира и Моројшки мост и да се изгради кружен тек, но се надевам дека со едно решение ќе допринесеме за една поголема безбедност на населението кое што живее таму и општо на оние кои што транзитираат по магистралниот пат за Ќаф Асан. Понатака би сакал да напоменам што се работи на Струга со мојот колега Мирче и со останатите колеги од опозицијата поднесовме и други амандмани кои што се од витално значење за градот, за туризмот, за населените места, како изградба на водоводна мрежа, изградба на канализациони системи, одводни системи. Така да се надевам и наредните амандмани дека ќе си има слух да бидат прифатени, затоа што Струга заслужува да биде развиено туристичко место, а не да биде последна дупка на свирало, народно кажано, како што досега ја третира владата. Што се однесува до реализацијата, во минатото ни се одбивале амандмани затоа што со образложение дека нема рок да се реализира амандманот, па се надевам дека 6 месеци до декември ќе биде сосема доволно да се отпочне со реализација на кружниот тек кај Мислешевски пат или идејното решение, за да овие средства не пропаднат и да не биде дека овој амандман џабе се прифатил. Тука би апелирал и до градоначалникот Рамиз Мерко, заедно во соработка со државните институции, навистина да посветат внимание на овој проект, затоа што ако ги гради улиците како што ги градеше низ Струга пред изборите, без одводи, може Струга нема да му изгледа како Швајцарија, ама ќе ни изгледа како Венеција кога ќе заварне дожд, ќе биде преполно со вода и не ќе можеме ни со кајче да излеземе по улиците. Така да уште еднаш се надевам дека и за наредните амандмани кои што ги имаме поднесено, како за реконструкција на градскиот пазар, канализациони системи за Враништа при Скупштина, Драслајца, водоводни за Мислешевски пат и останатите, Езерски лози и останатите места ќе бидат прифатени од ваша страна во најмала рака или видоизменети со помал број на средства, се со цел во насока на развој на туризмот и развој на Струга како еден град што заслужува еден европски туристички центар. Благодарам.